Во рамки на проектот RISE е отворен третиот повик за подршка на млади предприемачи од регионот на Западен Балкан за развој на идеи за социјалните предпријатија, преку кои им се нуди на младите едукативна и финансиска подршка со цел да ги трансформираат идеите во бизниси кои им помагаат на заедниците и ја заштитуваат животната средина.